لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ما لنا رب سوى لا إله إلا الله لا Da se зборува за мајка и да се извршува хакот кон мајка, тоа и самиот разум на човека го учи. Те учи разумот дека човекот не може да им се одолжи на родители, а посебно на мајка. И замисли, доаѓа еден човек кај Ибн Аббас ради Аллаху Анху, а Ибн Аббас бил најучен во овој умет, хибрул умме, мастило на овој умет, многу учен. И моли на Ибн Аббас, Ибн Аббас, имам едно прашање, кое сакам да ти го поставам, а барам од тебе одговор. Повели. Слушај го се прашање во и слушај го одговоров. Прашањето. Инни хатепту имраатен. Фаабет. Вика, јас побарав една девојка за жена. Човеков му поставува прашање на Ибн Аббас. Ка јас побарав една девојка за жена. Фаабет. Таа ме одби. Девојката не прифати. Фаталебех ахар. Потоа друг ја побара. Прифати. И таа се омажи за другиот. Па ме фати любомора. Любомора, завист. Зашто мене не ме одби, а него го прифати. Фекателтоха, ја убив. Ја убив на таа жена. Хелли мин теубе, дали за мен има тујбе? Дали за мен има тујбе? Јас убив невин човек. Зошто одбил да, бидеше таа жена одби да се маши за него. Ибн Аббас ради Аллаху анхум вели, е умму ке хайје. Дали мајка ти е жива? Дали мајка ти е жива? И сега ако погледнеш, човек убил жена, значи убил душа. И бара прашува дали има теубе. А Ибн Аббас му вели, дали мајка е жива? Што има врска сега? Убиство со доброчинство кон мајка. Е умму ке хајје? Кале ла? Рече не. Рече оди. Туб ин Аллах. Ва текарраб илейхи бил амал салиха. Оди. Прави добри дела. Покај се кај Аллах. Може би Аллах ќе ти се смилува. Инша Аллах да ти се смилува. Човекот замина. Учениците тука, а еден меѓу нив беше А тоа, еден ученик, рече, ја Ибн Аббас, човек убил човек, и се доаѓа, прашува, дали има тујбе, ти го прашуваш за мајка, дали мајка му е жива? Рече, валлахи, валлахи, ла алему амелен, а хабба, ва акраба инда Аллах, мин бирри ум. Рече, се колна во Аллах, не знам дело, на оваа земја, кој е посакано кај Аллах и кој е повредно кај Аллах джелле джелалуху од доброчинство кон мајка. Ако овој човек направи голем грев, ако чини доброчинство кон мајка и мајка го замоли на Аллах да му прости Аллах, Аллах се може да му прости. Бидејќи доброчинството кон мајка е најголемо и најсакано дело кај Аллах джелле джелалуху. Најсакано и најголемо дело кај Аллах джелле джелалуху. Доаѓа човек по име Муавија ибн Джахиме Ас-Сулеми. Во хадис сахих, шех Албани го за сахих. Дојде кај пегамбара салаллаху алейхи васселем. Му рече, ја Расул Аллах, че Божи пегамбаре, сакам да излезам во джихад на Аллаховиот пат. Сакам да излезам во борба на Аллахов пат. Па дојдов да се консултирам со тебе. Со кого? Со пегамбара салаллаху алейхи васселем. И пејгамбер салаллаху алейхи ва селлем му вели. Е умму ке хајје? Дали мајка ти е жива?
قال نعم. رجل دار فلزم رجلها فثم الجنة. مريش الدرجة سكاي نزيني تنوزه بديش الجنة تتوكا. بيغم سلم نمو دوزولي دا سبوري نا الله فات دودي بو جيخت توكو موالي بوغولم سبب и по-голема награда ти е фалзам риджлиха, чува ја мајка ти, внимава и на незе, помогнува и, бидејќи кај незините нозе е дженнетот. Хадис сахи, вердостен хадис. И затоа, вели Хасан ел Басри, рахимахуллах, е надр фи вачхи ел ум, ибаде. Да го гледаш лицето на мајка ти е ибадет. Како што вели другата улема, да го гледаш учениот во лице и бадет. Да га гледаш мајка. Само да гледаш во лице. Е и бадет. И бадет. Што значи и бадет? Служење на Аллах. Робување на Аллах. Добро дело. И затоа, оној човек кој се огрешил спрема мајка, или го скршил да го незино срце, тој ќе биде скршен и на дуња и на ахирет. Тој нема да биде хаир никогаш.